Во време на вонредна состојба, задолжување во странство за пополнување буџетски дупки и најави за кратење плати на администрацијата, владата реши дека приоритет се парите за СЈО. Со уредба се пренаменуваат пари за истражителите на поранешното специјално обвинителство со кое раководеше Катица Јанева. Со уредбата пари од буџетот се наменуваат за исплата на јавно обвинителските службеници, истражители и други вработени од поранешното СЈО, и тоа за тековни трошоци и за останати плати. Уредбата е донесена на 2 април по барање на Републичкото јавно обвинителство и е објавена во Службен весник 2 дена подоцна на 4 април. Потегот на владата предизвика жестоки реакции во јавноста. Политичари, експерти, универзитетски професори реагираа на тоа дека ќе се исплаќаат пари за СЈО во време кога, како што велат, здравствениот персонал кубори со опрема. Лидерот на опозицијата Мицкоцки вели дека е згрозен од потегот на владата. Ми се гади од тоа како се злоупотребува оваа моќ која што е акумулирана во власта. Тоест во неколкумина, неколку формални, еден неформален кој што седи, кој што диригира. Што треба да има приоритет, а што не треба да има приоритет. Замислете, приоритет имаат тие неколкумина. Дечиња на слугите во судството и обвинителството на СДСМ, на сметка на сите оние медицински лица, сите оние доктори кои што се во првата борбена линија и се справуваат со оваа пандемија голораки. Димитар Апасиев од Левица и поранешен советник во СЈО вели дека не ја сваќа ефикасноста во справувањето со ситуацијата во време кога медицински сестри и доктори чекаат донации за визири. Професорката Елка Јачева Улчар исто така реагира за исплатата на пари за СЈО и, како што вели, немањето средства за тестови за корона.